сметам и што е подобро тоа да се прават. Поготово од политички ситуации. Што по се доближуваш до луѓето, поорен си и ти и тие. Тоа е исто со државиве, со политичариве, со све, со се. Дали сакам ја да се сменам од Коле се викам, значи, треба да идам Петко. Името си постоело, значи, треба да си постои. Зашто ако тоа име го смениме, друго име мениме, значи, што значи дека Македонија отиде. Не, не, за сега немам никакво мислење, ќе видам како ќе се движи понатаму. И тогаш ќе оформам некое поблиско мислење за тоа. За сега слушаме, гледаме, чекаме. Во никој случај не треба да се промени. Зашто да се промени? Александар Македонски е Македонец, не, што има тоа чудно да се промени? Еве и да не е Македонец, светска личност, нели? Најнормално сме го крстиле Александар Македонски. Зошто да го мениме? Јас обратно би прашал, зошто да го мениме? Името Александар Македонски е столб на македонците. Никако не смее да се промени. И не треба да се промени. Ни името, ни автопатот, ни ништо.